Па и сега се користеше јазикот на народностите, етничите групи и така натаму, макар да би требало се поради демократскиот процес повеќе да се разбира меѓу себе. Па ние ќе се доближиме еден до друг, поиќе мислим. Да знаеш јазик на сограѓанинот, не е лошо нешто. Че им учиме ние странски јазици, англиски, руски, француски, зашто да не учиме јазикот на тој што е до тебе. Затоа мислам би требало да биде позитивно, ово требало многу порано да биде, не сега. Може да има и што, ќе се вработат луѓе, веќе се отворат работни места. И така што конкретен случај е негативно на тоа што кое се примат на работа за некој денност, за некое работно место, треба човек да знаат и јазици. Макар 2-3 јазици што е употребува овде кај нас. Било што македонски, зашто да не знам. И зашто да не знаеш и албански. Ќе влее, ама не секаде. Некаде ќе влее, некаде не. Некаков конкретен пример дали имате? Пример имам, на пример у Прилеп, кој зборува албански. Ај ми у Тетово, например, или Гостивар. Али у Прилеп, у Титовелец, кој зборува? Тоа проблеми ќе имаме. Решено проблемот не е уште, иако што вие новинарите велите дека е проблемот решен. Дали ќе има некое влијание врз секојдневниот живот на граѓаните? Ако има, ќе има во позитивен смисол, во друг смисол не. Само за убаво.